Добар ден, Биби Повели. Добар ден, благодарам Роберт. Добар ден и поздрав упатувам и до нашите почитувани гледачи. Да, веднаш поздраво Македонија продолжува отворената програма, всушност и официјално во овој момент. Ја почнуваме ова наше денешно заедничко 4-часовно повторно дружење со многу гости, со многу теми, интересни содржини, се со цел и овие 4 часа денеска да ви ги направиме пријатни во вашите домови, следејќи го сето она што ќе имате можност да го слушнете и да го видите во рамките на отворената програма. Во овој прв дел од 10 до 12 часот. Повторно се дружите со мене и со Јелена, заедно со нашите гости и темите кои што ги отвораме. Во една од темите зборуваме, разговараме, а во неа и ќе ве вклучиме, се разбира и вас, за влијанието на загадениот воздух врз нашето здравје. Алармантна ли е состојбата со степенот на загадување на воздухот и овој предстоен период што допрва не очекува, кога на вистина и концентрацијата на штетни честички во воздухот е многу голема и ги надминува оние нормални граници. Што е она што лошо влијае и како загадениот воздух влијае врз здравјето на комплетно сите нас, посебно на ранливите категории луѓе, како може да доведе и до какви компликации доведува сето тоа. И го ставаме акцентот на тоа дека да, треба да зборуваме, треба да спомнуваме, но многу повеќе треба да работиме и на превенцијата и да го најдеме решението за намалување на степенот на аерозагадувањето. Но ова е само еден дел и само една тема во овој овие први 2 часа од отворената програма. Во другиот дел од студиото е мојата колешка Јелена, која што исто така ќе најави дел од содржините кои што ќе имате можност да ги гледате денеска. Повели, Јелена. Да, токму така, Билјана, голем поздрав до тебе, голем поздрав до сите наши гледачи од соседното студио. Нормално преубава тема и доста актуелна тема. Зборувавме за нешто за здраво Македонија, сега ќе продолжиме понатаму и во отворената програма. Ќе бидете заедно со нас се до 11 часот заедно со гостите кои што ги подготвивме и кои што се доста компетентни да разговараат за загадувањето на воздухот и сето она кое што го прави во нашиот организам, но секако и после 11 часот имаме една убава трансформација. Јас мислам дека ви најавив рано наутро во делот во Здраво Македонија, каде што денеска на нашата колешка Бубе ќе направиме една одлична мейкап трансформација, затоа што нашиот професионалец Дадар ќе не посети овде во студиото и ќе ја видите Бубе без шминка и ќе ја видите од како ќе ја нашминка и сето тоа ќе го направи пред нашите камери за и вие ете вака во домашни услови да знаете некои мали ситни трикови кои што се доста значени за разубавување на жената. Но сето тоа ќе биде после 11 часот, нормално ќе продолжиме со други гости, а останете во продолжение заедно со Билјана Дебрлиева и незиниот гостин во другото студио, каде што, да, ќе разговараме за доста актуелна тема, како што кажав, а тоа е загадувањето на воздухот. Бибе повели. Веднаш и да го најавам гостинот и докторот кој што денеска ни е во рамките на отворената програма со кого ја отвораме и дискутираме на оваа тема која што предмалку ја најавивме, тоа е доктор Злате Мехмедович, специјалист по медицина на трудот, докторант по јавно здравје, председател на Сдруженијето на медицина на трудот и директор на јавната здравствена установа Здравствен дом Скопје. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, добро ве најдов. Така. Актуелна тема, постојано зборуваме за неа, велиме да, не смееме да ја занемаруваме, ама треба и нешто веројатно и конкретно и практично да направиме, така за да делуваме превентивно или пак да наоѓаме решенија на проблемот. Алармантна ли е состојбата со степенот на загадувањето на воздухот? Велиме секогаш прво и во светски рамки, но она и како состојба што е присутна и кај нас. Секако, значи, загадувањето на воздухот представува светски проблем. И тоа генерално како проблем треба да биде ставен проблем на врвот на листата на приоритети. Меѓутоа, веројатно прашањето треба да биде малку поинако поставено, односно да кажеме дали тој приоритетен проблем има решение, односно што правиме ние за да го решиме тој приоритетен проблем. Ако земеме во предвид дека Светска банка Македонија ја постави на прво место како најзагадена земја со цврсти честички во Европа, тогаш и ние како држава треба да се потрудиме на вистина тој проблем да го ставиме на приоритетната листа, односно да го ставиме во врвот на нашите приоритети. Е сега, доколку тоа го земеме како проблем, кои се решенијата? Решенијата во принцип треба да бидат системски. Генерално во новата владина програма која што можеме да ја видиме, постојат добри системски решенија и квалитетни системски решенија. Меѓутоа тие добри и квалитетни системски решенија ќе барат доволно време за да може да се имплементират и нормално да дадат своји резултати. Меѓутоа, ние како лекари и пред се јавната здравствена установа Здравствен дом Скопје ќе се потруди максимално да се ангажира во превенцијата на здравјето на граѓаните кои што ете се изложени поради околностите на загадениот воздух
И секако, правејќи го тоа, ќе се трудиме да зборуваме гласно, да не молчиме, да ги подсетуваме сите оние кои што се одговорни за намалувањето на загадувањето на воздухот, да бидат присутни, да го решаваат проблемот, а ние ќе го решаваме проблемот во врска со здравјето на граѓаните. Така, да не е она само да ги слушаме информациите, нели, загрижувачките податоци кои што постојано и ни се пласираат, нели, и само да седиме и ништо да не преземаме, така? Нормално секогаш, значи не е проблемот индивидуален, не е само проблемот државен и да оставиме државата да го решава тоа. Значи тука имаме централна и локална власт која што треба заедно да се ангажира за да го решаваат проблемот. Меѓутоа, проблемот треба да го решаваме и ние како индивидуалци, односно да помогнеме во делот. Знаете што, не е проблем за секој од нас да ја остави колата денеска и да прошета до своето работно место и со тоа на некој начин во еден мал дел да придонесе за тоа да биде овој воздух малку помалку загаден. Или нека го користи јавниот превоз, или нека најде некоја соодветна мерка на начин на кој што ќе помогне на вистина овој воздух кој што го дишаме да биде почист. Така. Постојано и се зборува и се прават и истражувања и на светско ниво и овде нели во рамките на нашата земја, каде што податоците се застрашувачки, слушајќи дека многу смртни случаи се како резултат на загадениот воздух и многу други заболувања кои што кај човекот се јавуваат токму како резултат на загадениот воздух. Токму така. Апсолутно имате право, значи повеќе загадениот воздух не е тивок убиец, туку ние навистина имаме факти со кои што можеме да кажеме дека загадениот воздух е убиец и тоа ако има докажано неколку студии од еминентни стручни лица кои што работат на еминентни универзитети во светот. Имаше студија од Универзитетот Харвард на која што беше презентирано колку вкупно во светот се прават трошоци за да се спречат ефектите од загадениот воздух врз економијата, врз социјалниот живот на граѓаните, врз здравјето на граѓаните. И бројките беа навистина фрапантни, беа изразени во милиарди, а бројот на смртни случаи беше изразен во милиони. Што значи дека, доколку земете сега, ако збориме конкретно за загаден воздух, обично граѓаните ќе помислат дека загадениот воздух, пошто го вдишуваме, има само ефект врз белите дробови. Меѓутоа не е така. Значи тоа е само патот на влез на загадениот воздух во организмот, а инаку загадениот воздух во најголем дел генерално прави проблеми на целото тело. Телото е под еден општ стрес и тој општ стрес понатаму предизвикува проблеми не само на респираторниот систем, туку и на кардиоваскуларниот систем, на ендокринолошкиот систем и на сите останати системи во организмот. Така, а посебно пак кај оние луѓе кои што веќе го имаат тој здравствен проблем, така? Апсолутно, кај нив е попотенцирано. Тоа се ризичните групи. И према нив треба навистина со внимание да посветиме посебно внимание за тоа што кај нив секое загадување и во минимална концентрација може да предизвика посериозни здравствени потешкоти. И обратно, значи може да имате и здрави луѓе кои што ако се изложени на високи концентрации на емисија на загадни гасови, тогаш ќе имате кај нив исто така големо оштетување, без разлика што се работи за здрав или за болен организам. Значи, тука зборуваме за два различни аспекти. Колку е висока концентрацијата на загадувањето и колку организмот е способен да прими од тоа загадување. Така, да. Комплетно сите сме изложени и здравите и оние кои што нели веќе го имаат здравствениот проблем и возрастните и оние на средни години и најмалата популација, нели, и децата. Што е тоа што го загадува воздухот? Кои се всушност и најголемите загадувачи на воздухот? Па во принцип правени се неколку студии за тоа да се докаже кој е најголемиот загадувач. Мислам дека треба да имаме повторно едно системско решение кое што ќе ни даде релевантно следење на квалитетот на воздухот кој што го дишеме. И не само релевантно следење на квалитетот на воздухот, туку и паралелно со имплементирање на мерките кои што ќе го регулираат квалитетот на воздухот, да знаеме точно што се менува пред се во квалитетот на воздухот, а потоа и во здравјето на граѓаните. Најголемите загадувачи секако остануваат, барем во нашата држава, според анализите што ги имаме, сообраќајот. Тоа се големите фабрики, потоа домакинствата кои што се греат најчесто на цврсто гориво и нормално индивидуалните домакинства кои што тука користат најчесто енергенци кои што не се еколошки. Принципот на решавањето на проблемите е она која што треба да ни интересира. Значи, треба да се стремиме кон тоа да ги искористиме енергенците кои што помалку ја загадуваат околината.
Тоа значи дека треба да воведеме гасификација на местата, посебно на оние места каде што имаме проблеми со загадувањето на воздухот. Потребно е да ги користиме обновливите извори на енергија, како што се сонцето, како што се геотермалните енергенци, како што е биомасата. Во некои истражувања исто на Светска банка е потенцирано дека Македонија е земјата која што најслабо ги користи своите обновливи извори на енергија. Сончевата енергија во Македонија е искористена најмалку во однос на цела Европа. И тоа треба да го промениме. Имаме, така? Апсолутно. Значи, системските решенија подразбираат пред се воведување на, рековме, гасификација, меѓутоа и субвенционирање на одредени приватни компании, кои што, доколку би сакале да почнат некој приватен бизнес, би требало да имаат субвенција од државата, ако инвестираат во екофрендли фабрика која што ги исполнува сите европски стандарди за заштита на воздухот, тогаш треба да им се помогне таа работа да ја реализира што полесно. Да им се намалат царинските давачки, да им се даде одредена субвенција за да може тоа да го направат. Или да се даде субвенција за поставување на фотоволтаични системи. Ова е многу интересно и во наредниот период се надевам дека повторно ќе имаме соработка, затоа што ќе презентираме како здравствениот дом, како јавна здравствена установа, е установа која што се грижи за здравјето на граѓаните и како ќе придонесе во наредниот период за да се заштити загадувањето на воздухот во град Скопје. Значи, фотоволтаичните системи се едни од работите во кои што треба повторно државата преку системски мерки да им помогне на граѓаните за пред се да добијат поевтин енергенс кој што ќе може да го користат за своите домаќинства, а и поеколошки енергенс кој што ќе ја штити животната средина. Така, на тој начин веќе нешто правиме, така за намалување на оние штетни последици и ефекти. Абсолутно, камен по камен, ако ги наредиме работите, така, конечно ќе го добиеме. Одеднаш не можеме, ама мора од некаде да се почне, така, и полека и постепено сето тоа да се прави. Се префрлам и во другиот дел од студиото. Јелена е таму со својата гостинка. Дали може би има прашање кое што ќе го поставите до докторот токму на оваа тема за загадувањето, а за брзо време ве вклучуваме и вас, почитувани гледачи. Да, токму така. Јас морам да ја представам и нашата денешна гостинка, која што ми прави друштво во другиот дел од студиото, тоа госпоѓата Босилка. Госпоѓо, ви благодарам многу што дојдовте на микрофончето само. Ние моментално, додека го слушавме докторот, биле се коментиравме околу тоа дека, нели, како што каже и самиот тој, загадениот воздух не ги напаѓа, тоа е само белите дробови, туку нормално и повеќето органи од нашето тело. А со госпоѓата Босилка се коментиравме дека си има, нели, здраво срце, како што кажавте, но посебно со промената на времето и со загадувањето, некако и тоа реагира. Тоа би сакала да го прашам докторот, дали делува загадувањето на срцето и што треба да се превземе за да се намали тоа делување? Добро. Значи, како што кажа гостинката, а ја нагласив во почетокот кога ја отворивме емисијата, дека загадувањето не е стриктно фокусирано само на респираторниот систем. Со оглед на тоа што се работи најчесто за тврди честици кои што се внесуваат во организмот, а тоа се PM2.5 или PM10 particulate meter, како што ние ги знаеме честичките, тие честички можат да навлезат и во крвотокот. Проблемот е кога ќе навлезат во крвотокот, што ослободуваат поради нивниот полнеж слободни радикали, и тие слободни радикали после имаат дејство врз сите органи во организмот. Гостинка да каже дека има проблеми со срцето, апсолутно е точно. Значи, кардиоваскуларниот систем е еден од системите кои што многу страда од загадувањето на воздухот. Загадувањето предизвикува во 40% проблеми со респираторните органи, меѓутоа следни на листата на органи кои што се затекнати поради тоа што имаме зголемено загадување е кардиоваскуларниот систем, и тој партиципира со нека од 20-30% во вкупниот број на болести кои што се резултат на загадувањето. Можно е да се јават тахикардија како резултат на хипоксијата која што се јавува, стеснувањето на крвните садови поради загадувањето. Во одредени потешки случаи, кога имаме и зголемени концентрации на загадување, можно е да се јават и посериозни последици, може да се јави срцев инфаркт, може да се јави мозочен инфаркт, бидејќи дејството на тие слободни радикали директно врз крвните садови е прилично сериозно. Препораката за тоа што треба да направи гостинката во однос на тоа какво е загадување. И сите оние останатите кои што имаат тој проблем. Значи, така? Генерално ова важи, да, за сите. Е да се направат системски решенија кои што ќе помогнат воопшто да се намали загадувањето. Ние секако дека можеме да препишеме терапија која што ќе реши низината тахикардија или ќе реши низината хипоксија. Меѓутоа, тоа е лечење. А во принцип,
превентивата е секогаш подобра од лечењето. Имате здрав човек, здрав организам кој што нормално функционира, а не имате болен организам кој што треба да го лечите. За болниот организам ви се потребни ресурси, ви се потребни средства да можете да му помогнете, да го оправите, да биде продуктивен за општеството, да живее квалитетен живот, да не биде во позиција да мора да не биде ни продуктивен, нити да партиципира во општеството. Така, да. Ќе ги вклучиме и гледачите да слушнеме дели од вашите јавувања, вашите прашања или пак може би евентуално и коментари, ставови за се ова што ние денеска го зборуваме. Добар ден, дали го имаме и првото јавување? Добар ден, госпоѓа. Повелете, ве слушаме. До докторот едно прашање до вас тоа. Аерошоначи, латински, воздух е, така? Воздух е. А не аерозагадување на воздухот. Ќе ве коригирам тука веднаш. Почесам практичар, не сум тренер. Ко второ, кога не голе дрва, кога не голе се дрва, цврсти горива, се горело, ама и фабрики нема више. Колку домаќинства дрва се горат? Не е у центар, ама не е у центар тоа горење дрва. Тоа има, се има фирма со парно грејење. Е. Ко трето, кога имало војна во Америка, од там граѓанска војна, јужњаци и северњаци? Сега веќе при крај не успеавме убаво и да ве слушнеме од она што ни го кажувавте, но почетокот не е ли убаво го разбравме? Јасно, значи, кога зборуваме за загадување на воздухот, точно е дека зборуваме за загадување кој што доаѓа пред се од сообраќа, од домакинствата и од големите фабрики. Е, сега, потребно е, рековме за сообраќајот, најчесто да се направи трансформација на користењето на горивата кои што се користат во колите, односно да се користи најчесто бутан или пропан газ, затоа што тие најмалку загадуваат. Постои друга опција, значи биомасата е многу интересен енергенс кој што се користи во светот во последно време, од него можете да произведете етанол или биодизел гориво кое што исто така го намалува, ја намалува емисијата на штетни честички во воздухот. Големите фабрики дефинитивно треба да се решат, кои што и онака се едно на листата, на врвот на листата на приоритети на загадувачи, затоа што филтрите кои што ги користат на нивните погони не се согласно стандардите што ги користат. И потребно е навистина да се потенцира дека таму имаме лесно решение кое што не е ефтино, меѓутоа е едноставно. Постојат филтри кои што можат навистина да го спречат загадувањето од големите фабрики. Нормално домакинствата рековме дека треба конечно да почнат да ги користат обновливите извори на енергија, како што се фотоволтаичните системи, користењето на сончевата енергија, на геотермалните енергенци, на биомасата. Биомасата, реков, спомнав, еден фантастичен реагенц, енергенц кој што може да се користи. По светот постојат така наречени магазини за биоенергија, каде што имате брзорастечка трева или брзорастечки дрва, кои што после тоа се преработуваат и секо органска материја преработена со ферментација или на било кој друг принцип може да ви даде биоенергенс, кој што е многу поприфатлив за користење и многу помалку ја загадува околината. Така, во текот на целата година густиот сообраќај на кој сме сведоци, некогаш велиме дури повеќе автомобили како да има и таков ни е впечатокот од колку луѓе. Меѓутоа во зимскиот период кога доаѓа грејната сезона, кога заладува времето, тогаш е најголемата концентрација. Автомобилите се тука во текот на целата година. Да, добро е да се намали, нели, да користиме велосипеди, да користиме јавен превоз, да се намали бројот на возилата во сообраќајот, но грејната сезона, начинот на грејењето кое што го користат и домакинствата е меѓу оние исто посериозни причинители кои што го зголемуваат загадувањето. Така, апсолутно имате право. Значи, пиковите на загадувањето кај нас е секогаш во зимските месеци. И тоа не можеме да го негираме. Меѓутоа, решенијата, кога ќе кажеме дека лежат и во тоа, дека сообраќајот е загадувач на воздухот, се да се решава дел по дел. Значи, решавањето на сообраќајот е само еден дел од решавањето на загадувањето. Решавањето на загадувањето од домакинствата е посебен дел. И се, ако го имате во зимските месеци акумулирано загадување на воздухот, нормално е дека ги добивате тогаш тие пикови на загадување. Потребно е навистина секој дел да се реши, затоа што ние и во летните месеци имаме загадување. Ако можете да забележите, денеска барем е лесно, можете преку мобилниот телефон да симнете апликација и да видите секој ден во секој час колку е загадувањето во било кој дел од градот. И ќе видите дека и во летните месеци имаше навистина периоди кога загадувањето беше поголемо. Меѓутоа во зимскиот период се создава еден посебен амбиент на загадување на воздухот, пред се поради тоа што е зголемена емисијата на штетните честици во воздухот, а и се создава амбиент на
на купола врз поголемите градови, кога целата маса е покриена од влажна маса и е каптирана. Не можете тогаш да ја ослободите таа загадена маса и она останува тук. Така да температурата, влагата, све допринесува за тоа да имаме позагаден воздух во зимските месеци. Така, да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден и за вас, повелете. Добар ден. Ало, добар ден. Да, веќе имаме уште еден гледач на линија. Повелете, ве слушаме. Редко се јавам во така и отворен комисија, но сега ме фацинирам изјавите од трактата, господина. Мило ми е што постава така глупи. Не сум верувал дека постават такви луѓе во републиката што толку се грижат за загадеността на воздухот. Се гледа човекот кој има многу познавање. Јас само би дал една обшта замерка не на вас, не на мене, туку општо на сите по јавноста. Зошто не се борува за загадеността на воздухот во пролетните и летните денови? Зошто секогаш во зимскиот период, пред доаѓање на зимскиот период, се отварат тие теми. Еве, како семејство би требало, не знам, и ние како еколошка средина, да планираме унапред што би се случило. Сега, кога ќе дојде време, мислам дека не треба да се зборува, туку да го оставиме тоа пролет, лето, како да ги решиме проблемите, кога да го зима. Поздрав, уште еднаш до господинот и целосна подршка за да се решат проблемите со еколошката средина. Така, да. Ви благодариме за јавувањето. Да. Апсолутно така, е во право. Дека треба да се зборува така. Малку повеќе. Апсолутно е во право. Значи, јавувачу дека навистина треба да зборуваме за проблемите, треба гласно да зборуваме за проблемите и треба да зборуваме континуирано. Значи, решавањето на проблемот нема да биде едноставно ако ние немаме постојана комуникација на овој проблем и ако немаме заеднички сили со кои што ќе го решаваме тоа. Во право е дека во летните месеци навистина забораваме на овој проблем. Веројатно психолошкиот елемент тука игра голема улога. Што би рекле ние во зимските месеци ние гледаме колку е загаден воздухот. А во летните месеци тоа некако ни поминува, забораваме на тоа и можеме да подзаборавиме на загадувањето на воздухот, меѓутоа де факто загадувањето на воздухот постои во летните месеци. И повторно се вратиме на истото. Акумулираната емисија на гасови во зимскиот период доведува до тоа некогаш штетните честички во воздухот да добијат концентрации кои што се 10 и 20 и 100 пати над дозволеното, што е навистина опасно за здравјето на организмот. За разлика од летните месеци кога емисијата на штетни гасови може да биде до ниво на 10 или 20 пати покачена, меѓутоа секое покачување на концентрацијата на штетните честички во воздухот експоненцијално ја менува можноста за појава на болести. Веројатно поради тоа во зимските месеци нас не фаќа оној страв. Да седнеме конечно и да разговараме тоа што ќе направиме ние сега оваа зима. Впрочем, во право е гледачот, ние тоа треба да го правиме во текот на целата година. Така, зимата ќе помине, па нели пори другиот период доаѓа, па повторно пак зима и тогаш пак го актуализираме или го отвораме. И повеќе како информации нели пласираме и оние застрашувачки информации кои што ги слушаме за лошото влијание и сите последици од загадениот воздух врз здравјето. Респираторните органи, кардиоваскуларниот систем, но и како комплетно или пак целосно загадениот воздух влијае врз нашето тело, врз нашето здравје. Генерално постојат и детерминирани ризични групи кои што се навистина фокус на тоа дека треба да бидат приоритетно заштитени кога е во прашање загадениот воздух. А тоа се пред се децата, бремените жени, постарите, повозрастните луѓе, луѓето кои што имаат хронични болести, хронични здравствени проблеми, нешто од делот на мојата специјалност, а тоа се работниците кои што работат на отворено, кои што се апсолутно здрави, меѓутоа, поради тоа што имаат зголемена физичка активност, а со зголемената физичка активност хипервентилирате, односно забрзано дишате и на тој начин фреквенцијата на внесување на частичките ви е многу поголема и доаѓа до поголемо загадување на организмот, така да и тие се во ризичната група. Сите овие ризични групи треба да бидат фокус на превентива. Односно, што ние можеме да направиме за нив, за да можеме да ги контролираме последиците од загадениот воздух, затоа што ние загадениот воздух директно како здравствена установа или како здравствени работници, како лекари, предси, не можеме да го контролираме. Ние ги лечиме последиците од загадениот воздух. Конкретно кај здравствените работници се прават превентивни прегледи,
и тоа согласно закон за здравје и безбедност во при работата, се прават тие прегледи од како ќе го оцените степенот на ризик на кој што е изложен работникот. И тие прегледи може да бидат на 12 месеци, може да бидат на 18 месеци, може да бидат на 24 месеци, согласно изјавата за безбедност што ја добиваме. Така да, повторно се враќаме на превентивата. Ако видиме некое заболување кај работникот кој што работи на отворено, ние веднаш интервенираме, ќе го отстраниме од работа. Меѓутоа, ајде тогаш поинако да ги гледаме работите. Каде ќе го пратиме? Ќе го пратиме дома. Пред некое време имаше излегоа анализи дека загадувањето во внатрешниот дел на просториите е исто така многу голем. Тури никогаш и поголемо отколку она што отколку е надвор. Тоа што е надвор. А за да го решите проблема треба да проветрите. А ако проветрите, ќе проветрите со загаден воздух. Така да треба да се најде начин повторно и во тој дел да се превенира, ако можеме, барем во амбиентниот внатрешен воздух, да имаме некоја чистина. Така да и тоа, тоа е она што како поединечно би можеле абсолютно. Не би за себе, за семејството абсолютно. Да го направиме, значи, кога сме и престојуваме во домот. Тоа можат буквално семејството да си го направат, за да можат ете на некој начин да имаат некое сигурно место каде што ќе можат да се заштитат од загадениот воздух. Така да. Влијанието, последиците не само врз здравјето, туку и во многу други аспекти, како што споменавте и на почетокот, нели, од секојдневието, од секојдневното живење, она што ја засега државата. Се префрламе на кратко и во другиот дел на студиото. Јелена, да, го следите сето ова и го слушате, нели, што го зборуваме во рамките на денешниот разговор со доктор Злате Мехмедович, загадениот воздух, влијанието негово. Гостинката која што е со тебе, што презема, што прави, дали го избегнува моментот или деновите кога е најзагаден воздухот да не излегува надвор? Да, ние разговаравме сега малку за тоа, никако не се погоди влијанието на воздухот врз здравјето, нели, како што каже самиот доктор, оно од кој што најмногу се погодени дури по возрасните личности. Госпоѓа Босилка праша за, нели, за тоа што имала проблеми на срцето, сега ми спомна дека имала проблеми со коските, така како што разбрав? Дали, би го прашала докторот дали делува загадувањето и на коските? Па, кажа се... Какви ја... точно проблеми имате? Кога имам поголемо загадување, имам поголеми болки. Веројатно кај пациентка да се работи за низа болести кои што се јавуваат. Меѓутоа, знаете што, малко и погрешен пристап од секојш да мисли дека загадувањето е одговорно за секоја болест која што ја имате. Тука може да се работи за некое реуматоидно заболување, може да се работи за остеопороза. Тоа се болести кои што се поврзани со други фактори. Има друга генеза, друга етиологија на болеста. Така да не мора да значи дека болеста во коските е директно поврзана со загадувањето. Може загадувањето да биде кофактор за болеста која што се јавува. Односно, повторно ќе кажам, тие слободни радикали кои што се ослободуваат од тврдите честички од воздухот кој што ги вдишуваме, можат навистина да предизвикаат и симптоми на болка, и симптоми на нелагодност и во мускулите, и во коските, кај било кој што е изложен на загаден воздух. Така да. А и веќе и промената на времето, заладувањето кога доаѓа, може би се тука тие реуматоидните болести кои што се комбинираат. Да. Така да. Па загаден и воздухот, па некако може би тоа така си го поврзуваме, секако, така дека тоа се акумулира и после тоа имате една слика која што е потешка од тоа што треба да биде. Така да. Кога станува збор за децата, за детската популација, детската возраст, големен е бројот на астма, на респираторни заболувања и ред други нешта, нели, кои што се јавуваат во детската возраст, алергиите повторно стапуваат на сцена. Тука загадениот воздух дефинитивно е детерминиран како фактор кој што придонесува во појавата на тие болести. Со тоа што астмата е заболување кое што се јавува прилично брзо. Хроничниот бронхит, односно хроничната обструктивна белодробна болест се јавува во малку подоцнежниот период и е резултат на акумулирано загадување, најчесто се јавува кај пушачите и луѓето кои што го дишат загадениот воздух. Меѓутоа кај децата да, зголемен е бројот на респираторни заболувања. Општо, не само на астмата, туку и на акутните бронхити, на хроничните бронхити кај децата, хроничните риносинусити, што се секако резултат на загадувањето. Честичките кои што се ослободуваат во воздухот, помеѓу другото содржат и оксиди, кои што во контакт со водата може да предизвикаат создавање на одредени киселини. Тие киселини во контакт со слузницата доведуваат до ерозија на слузницата. Ерозијата на слузницата е отворена врата за влез на голем број сакате бактериски, сакате вирусни агенции кои што можат секако да направат промени во организмот. Испитувањата на Институтот за јавно здравје покажа
дека децата кои што живеат во средини кои што се позагадени, од децата кои што живеат во средини кои што се понезагадени, на пример да го земеме примерот помеѓу Велес и помеѓу Струмица. Во Струмица ви е направена гасификација, а во Велес ја имате топилницата за олово која што се уште прави и генерира проблеми. Децата во Велес трипати повеќе заболуваат од респираторни заболувања отколку децата во Струмица. И тоа ви е еден онака убав пример за тоа да видите колку уствари загадувањето на воздухот може да помогне во превенцијата на болести. Еве и кај децата дури. Така, доколку нешто нели повторно и почне да се земе Скопје, Тетово, Битола, мислам се уште се на врвот некако на скалилото, така каде што е најзагаден воздухот. Ние сакаме географски да ги представиме тие градови. Викаме дека градовите под Пелистер, под Шара и под Водна се најзагадените градови во во државата. Така. И тоа е вистината. Меѓутоа дали тука алудираме на тоа дека географската положба на градовите е причината, пошто се работи за котлини, нели, дека е причината за тоа дека загадувањето е големо, може би е. Нема да го негираме тоа. Меѓутоа, факт е дека и ние придонесуваме кон загадувањето. Ако негде ке имате чиста средина, па макар и котлина да е тоа, ако немате емисија на штетни гасови, нормално дека ќе имате и таму чист воздух. Овие градови се на врвот на најзагадени градови во Македонија, на вистина граѓаните кои што живеат во овие градови имаат и статистички најголем број на заболувања кои што се поврзани и со респираторниот и со кардиоваскуларниот систем. Слободните радикали предизвикуваат и појава на малигни заболувања кои што се во пораст посебно во последните години. Така да рековме, загадувањето е стрес за организмот, а тој стрес генерира заболувања. Дали ќе бидат респираторни, кардиоваскуларни, малигни заболувања, тие се манифестираат во одреден процент, меѓутоа акумулирано, на вистина се работи за сериозен проблем и мораме да го ставиме на приоритетна листа. Така, тоа е она, значи, какви се последиците од долготрајната изложеност на загадениот воздух? Па, веќе спомнав, последиците од долготрајната изложеност на загадениот воздух, односно хроничното трујање, најчесто доведува до хроничен бронхит. И тоа е респираторното заболување кое што е навистина тешко да се контролира, односно да се труди државата да може да ги да им помогне на пациентите кои што имаат. Се работи за скапи лекови, лекови кои што државата многу ја чинат, кои што во најголем дел случаи подобрувањата на симптоматологијата кои што се јава кај пациентите ја менуваат за плюс 10-15% и се работи за иреверзибилно оштетување на респираторниот систем. Значи, во хроничниот бронхит, оштетувањето ви е прогресивно, нема враќање назад, за разлика од астмата, која што е реверзибилна болест. Така да имате вие деца или возрастни кои што имаат астма, кои што во одредени моменти ќе видите дека апсолутно нормално функционира, дека не имат никакви проблеми. Само во оние напади што се астматични, може да видите дека навистина се работи за проблем кој што е од таква природа. А кај хроничниот бронхит имате перзистентно појава на симптомите кои што се навистина тешки, кои што прават и други проблеми, не само проблеми на белите дробови, прават проблеми на срцето, прават проблеми на крвотокот и навистина трошењето на парите кои што треба да се инвестираат во превентива да не дојде до болест, овдека наместо да спречиме, ние лечиме. Така, а подобро е да спречиме отколку да лечиме, да. Да ги слушнеме повторно гледачите. Добар ден, повелете. Да, ве слушаме, повелете. Не, слушавме од почеток, али докторот. Оперирана сум пред 2 години. Ногата не ме пушта од колена надолу. Што треба да правам? А вака е многу општо. Така, да. И многу малку информации да ни дадовте. И ако нас ние темата, нели, загадувањето, оставаме простор секој гледач кој што ќе се јави да го искористи вашето присуство, па да се посоветува за собственото здравје. Рековте дека сте оперирани пред 2 години. Проблемот кој што сега го имате, кој е? Дали ме слушате? Ме боли ногата, од колено надоле ми е дрво. И ме боли кичмата и уште една операција ме тера. А операциите на што беа, се извинува? На кичма. На кичма. Значи, добро, во конкретниот случај најверојатно се работи за лумбоишиалгија. Може да би имало и дискус хернија. Ако е операцијата на кичма, тоа е посебна процедура каде што треба се направи декомпресија на нервот, за да може да ги нема тие болки.
при секоја операција имате проблеми кои што се јавуваат од типот на сраслини, фибрози, кои што навистина и без разлика на тоа како и да помине операцијата, најсовршено да помине, фиброзното ткиво кое што се остава на кое што се создава на местото на резот, после тоа може да направи додатна компресија, така да можно е навистина кај жената и после операцијата да се јавуваат истите болки кои што ги имала и претходно. Следниот чекор, односно следното решение за нејзи би било предпоставувам повторна операција. Ја не сум ортопед, не сум травматолог. Така, зборувам и веројатно спомена дека и тоа е и предложено, нели? Веројатно како... е предложено. Меѓутоа, повторната операција би значило повторно нов рез, создавање на нов фибрин, ново сврзно ткиво околу нервот, така да и тука повторно ќе може да се јави некоја компресија, сепак нека се јави кај травматолог или ортопед. Така, да, и веројатно се прават и тие редовни контроли, нели секогаш после извршена операција, така на одреден период мора да се проверува, секако, па секако. Ќе си го добие советот, нели препораката од специјалистот кој што е соодветен за за соодветната дијагноза. Така, да. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Добар ден. Добар ден. Ке го намалите само, да ве замолам, да го намалите тонот на телевизорот, да можеме поубаво, нели, да се слушнеме? Го намалите. Добро. А мене ми се чудни овие дискусии. Че бидат дотогаш чудни, додека не се освестиме, дека лекот е во природата. Додека ние кон природата се однесуваме со нелюбов, дотогаш и че имаме маки. А ние толку страшно се однесуваме кон природата, да и не знам колку доколку нече може да ни помогнат ако правилно не се однесуваме кон природата, кон животната средина. Прашањето, тешко, големо, најважно е, како недоквачеността, ниската култура во постојањето, себишността, те на се не љубовта кон природата да ја победиме. Бидејќи и покрени приликите индолетно се однесуваме. Од градовите, селата, кафези за човекот направивме. Природата они ја избркавме. А и природата надвор они во жалостна состојбање. Како битие, како битие, ете човечки, многу страшно, себично се однесуваме. Благодарам. И благодариме и ние вам за јавувањето. Ова е наш редовен гледач од Охрид, кој што секогаш и во секоја тема и секој разговор спомнува што е она што ние лошо го правиме и за себе и за природата и што е она што треба да го направиме да биде позитивно и добро. Не е далеко од вистината, значи овој филозофски пристап кој што го има вашиот гледач, редовен гледач, навистина на место и е за поздравување, затоа што навистина ние треба да и посветиме време на природата. И навистина треба да знаеме дека зелените површини, дека повеќе дрвја, дека повеќе трева, дека повеќе растенија кои што произведуваат чист кислород се решение за загадувањето на, на воздухот. И веројатно е дека тоа е едно од решенијата со кои што може да се реши загадувањето. Бевме сведоци на тоа како со голем број на градежни зафати се уништуваше зеленилото и во град Скопје, и во останатите градови во државата. И тоа е нешто што не треба да се повтори. Тоа е нешто за што голема одговорност треба да имаат и локалните власти. И треба да го почитуваат. Имав можност неколку пати да слушнам дека ќе се стави мораториум на уништувањето на зелените површини во градот Скопје пред се. И тоа беше навистина за поздравување. Меѓутоа, тоа не е решението. Навистина треба да се зголемат зелените површини низ град Скопје, не само да остане мораториумот на оние кои што ги имаме, затоа што Скопје од еден убав зелен град, на, за жал го претворивме во, во град на бетон. Се надевам дека системските решенија навистина ќе донесат промени и во делот на зголемувањето на зеленилото во не само во град Скопје, во сите градови каде што имаме голема загаденост. Така, жално е тие паркови, тие места со зеленило да се користат за градење на згради. Така да. Се префрлам и во другиот дел од студиото, каде што е Јелена, нели, со нашата денешна гостинка. Јелена, да, слушна ја од она што докторот го кажуваше дека и во затворените простори, во домовите, онаму каде што го поминуваме и по големиот дел од денот, воздухот дури е и позагаден од оној надворешниот.
Да, токму така, Билјана, но затоа јас и во неколку наврати во претходните емисии кажав дека ние за среќа, за наша среќа и за среќа на нашите гости кои што се секогаш тука, имаме еден одличен апарат за прочистување на воздух од нашите пријатели Цептер, кој што можете да го погледнете тука за многу кратко, и навистина сме многу среќни што го имаме, затоа што навистина, како што кажа докторот, воздухот во затворените простори може да биде понекогаш и многу повеќе загаден, па затоа ние си направивме ова инвестиција и си го донесовме овој апарат за прочистување на воздух овде кај нас, барем во овие неколку часови, нели кога си ги поминуваме тука заедно со нашите гости, да дишаме чист воздух, доколку и нашите гледачи нормално сакаат да си го направат истото, прочистувач за воздух Therapy Air од Цептер. Како што кажав, спомнувавме и неколку пати во изминатите емисии, да, еве го можат да видат нашите гледачи како изгледа сето тоа, и овде, барем во нашето студио, немаме проблем со загадување на воздухот. Инвестиција која што значи здравје, и тоа многу големо здравје. Така, го продолжуваме ние разговорот, да, и повторно се навраќаме на она дека некои работи кои што како поединци можеме да направиме, барем во местото каде што го поминуваме поголемиот дел од слободното време, на работното место треба да ни е чист воздухот, барем колку толку малку ќе направиме нешто да дишеме чист воздух. Апсолутно, тоа е проблем кој што попатно треба да го решиме. Реков, отидете пешки на вашето работно место. Не морате да го запалите автомобилот, да седнете сами во него и да се одвезете. Користите го јавниот превоз. Јавниот превоз и онака е таму. Значи, тие автобуси ќе вртат и без разлика дали вие ќе се качите во нив или нема се качите. Ако ги искористите нив, не го искористите собственото возило, тогаш навистина ќе придонесете кон тоа да биде помалку загаден воздухот. Рековме, ова е едно од решенијата што ви нуди Цептер, за да можете да навистина да имате чист воздух и во својот дом. Меѓутоа, принципот треба да се сведува на тоа дека треба да имаме надвор чист воздух. Односно, кога ќе отворите прозор да проветрите чист воздух, а не да проветрите загаден воздух. Индивидуално, секој може да придонесе кон тоа, што помалку да биде загаден воздух. Засадете дрво. Кажете гласно дека ви треба повеќе зелена површина. Отидете со велосипед некаде, немојте да одите со автомобил. Значи, секој може индивидуално да придонесе во тоа, на вистина, овој воздух да биде почист. Така, во текот на викендот обично сме нели слободни и можеме да го поминуваме на места каде што е чист воздухот, каде што има повеќе зеленило. Доволно ли е тоа? Колку толку нешто да направиме за себе, за своето семејство, за своите деца? Бидејќи во текот на работната седмица, нели обврските не ни дозволуваат да заминеме некаде каде што навистина можеме и треба да дишеме чист воздух. Во секој случај е подобро. Отколку да останете во... Отколку воопшто да не го направиме тоа. Да, токму така. Отколку воопшто да останете таму каде што имате загаден воздух и да не отидете макар еден-два дена да се надишете чист воздух. Тоа значи дека ако во текот на една недела имате 7 дена и отидете 2 дена негде на чист воздух, вие практично една третина од вашата недела сте ја поминали на чист воздух и една третина од стресот кој што го предизвикувате врз вашиот организам сте го намалила. Токму за толку, за една третина. Препорачливо е. Нормално, препорачливо е да отидете било каде, сакате на планина, сакате покрај река, сакате било каде во природа, надишете се чист воздух, вратете малку енергија во организмот, ослободете се од тие слободни радикали кои што го трујат вашиот организам, за да можете повторно да се вратите назад и повторно да се трујате таму каде што има чист воздух. Така, за жал, тоа е реалноста, затоа што, тоа е реалноста која што не чека секогаш кога ќе се вратиме во градовите. Се надевам дека системските решенија конечно низ наредните години барем ќе почнеме да гледаме дека носат некакви промени во тоа каков квалитет на воздухот имаме. Мерни единици кои што во реално време ќе ни покажуваат како мерките кои што ги спроведуваме за подобар воздух, за подобар квалитет на воздухот, покажуваат дека ние имаме мерливи индикатори кои што ни кажуваат дека воздухот е почист. Така, да. И кога ќе одиме некаде каде што е чист воздухот, ќе се надишеме чист воздух, се враќаме повторно во градот и веднаш во истиот момент велиме не можеме да дишеме како што треба. И тоа е стрес, нели? Затоа што доаѓате од место каде што има чист воздух, доаѓате на место каде што имате загаден воздух и тој стрес организмот повторно го доживува, многу тешко, повторно се ослободуваат слободни радикали, повторно имате проблеми. Така, да. Тие се тие последици по здравието. Апсолутно. Така, да. Да слушнеме уште едно јавување. Добар ден и за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Ве слушаме. Марија од Железара, јас се јавувам. Така. Предпоставувате што треба да кажам. Да. Ние во Железара тука не знам што да кажам. Ни прозор можеме да отвориме,
ниту надвор да излеземе. Едноставно се гушиме во таа смрѓавина и таа прашина што има во железара. Да не зборувам, пак преку неделата, така и така. А саботите и неделите, веројатно, тога се носат некои по-груди или по-лоши материјали што ги топа само, не можеме децата да ги изнесеме надвор. Јас ќе ви кажа дака еден пример. Можда не е тоа така, можда не е вистина, да предпоставиме. Меѓутоа, нашите сопрузи, сите што работеле во железара порано, се 90% починати од рак на плуќа. Сега да кажам, дека и во ова минатата година правихме една предпоставка. На нашата улица, тука, Гевиджиска, ќе ја спомнам, има 5 млади починати од рак на плуќата. Нека не е от тоа да кажеме, али ние си мислиме дека е от ова. Значи, да, вие убавени си давате, доваја доктори, дава совети, дава се. Дали све ова допира до оние луѓе што треба да допре? Јас ве мола, кога има вакви емисии, кога вака убаво се зборува и све, па пратете тој материјал само како хитен или како... Не знам како кај вас може да биде тоа, па да се види, па да дојде, да се разгледа. Не знам. Мислам, стварно, ужасно е. И таа шума што имаме тука, на близина, и таа е мрди внатре. Никој не го интересира дека треба тука да само ќе дојде сега за избори, да и готово. Тоа е цела работа. Јас извинувам, ако бих малце така по... Не, нема никаков проблем. Ви благодариме за јавувањето. Си го кажавте својот став, вашиот коментар, вашето мислење. Затоа рековме, ги прифаќаме и сите нели ставови, сугести и коментари. Така е, рековме дека големите фабрики се едни од најголемите загадувачи. И дека потребно да се постават филтри на оджаците на тие фабрики, затоа што, ете, конкретно кога кажа веќе, ја, вашата гледачка дека се јавува од железара, јасно беше каде ќе се фокусира проблемот. И тоа е навистина проблем. Не изненадува фактот дека најголемиот дел од нивните сопрузи, пријатели, комши починале од карцином на бели дробови, поради тоа што и кажавме дека тие штетни честички што се емитираат во воздухот. И таа е таа долготрајна изложеност, така? Токму така, таа долготрајна изложеност предизвикува акумулиран ефект во организмот, кој што ете се манифестира низ појава на малигни заболувања. Заболувања кои што знаеме колку се тешки и за семејството, и за општеството, и за нас докторите да ги третираме поради тоа што навистина не можеме да најдеме соодветен лек за нив. Меѓутоа, во право е гледачката, треба постојано да бидеме гласни, треба постојано да зборуваме, да апелираме и да бидеме конструктивни, да им подадеме рака, еве и на локалните власти, и на централните власти, да им кажеме дека ние сме тука здравствени работници, ние сме здравствени установи кои што може да помогнат во лечењето на проблемите. Меѓутоа, основата лежи во превенцијата на проблемите. Превенцијата е секогаш главната и на прво место. Да. Ке се надобрземе кога веќе ја зборуваме и превенцијата. Денеска во Охрид се одржува вториот симпозиум на денови на превентивна медицина. Заминувате од овде по завршувањето на емисијата токму на симпозиумот. Токму така. Значи, тоа е навистина еден голем симпозиум, голем настан, на кој што учествуваат 5 здруженија од областа на превентивната медицина, меѓу кои и нашето Здружение за медицина на трудот, Здружението на епидемиолозите, Здружението за социјална медицина, Здружението за епидемиологија и Здружението за хигиена. На тој симпозиум кој што ќе трае 3 дена ќе се обработат многу теми од областа на превентивната медицина и навистина сме горди што конечно почнуваме да го заживуваме концептот на превенирање на болестите. Првиот симпозиум беше организиран лани. Ова е втор симпозиум, голем симпозиум кој што го организираме, се надеваме дека тоа ќе прерасне во една традиција, со која што ќе можеме нели да поставиме нови стандарди во принципот на позиционирање на здравството во однос на здравјето на пациентот. Секдека во светот министерствата се преименувани. Не се повеќе министерства за здравство, туку се министерства за здравје и за благосостојба. Затоа што здравјето, тоа сум го кажал во многу наврати, ќе го кажам и сега, не представува само отсутство на болест, туку представува состојба на комплетна психичка, физичка и емотивна благосостојба. Така. И социјална благосостојба. Така да,
доколку успееме да ги постигнеме сите овие работи, тогаш можеме да кажеме дека еден организам е здрав. Воспротивно, отсутството на болест, онаква како што ја знаеме ние лекарите, така, и за која најчесто и не значи и присуство на апсолутно здравје. Така, така. Пред самиот крај, уште некои 5 минути до самиот крај на денешното издание на отворената програма, ќе го искористиме вашето присуство да споменеме и за актуелната сезона на вакцинирање против грипот. Колкав е интересот и оваа година? Зошто треба и кој треба да се вакцинира? Токму така, сега не чека една сезона која што ќе биде турбулентна. Барем за оние групи на граѓани кои што спаѓаат во ризичните групи на граѓани кои што треба да се вакцинираат, тоа се пред се децата од 6 до 35 месеци, бремените жени, социјалните и здравствените работници, повозрастните лица што се над 65 години и оние лица кои што имаат хронични заболувања. Доаѓа сезоната на инфлуенца, на сезонскиот грип. Тука секако дека одговорни се властите кои што се грижат за здравствените власти кои што се грижат за превентивата и они се надлежни конкретно да ги дадат препораките за тоа кои групи на граѓани треба да се вакцинираат. Очекуваме дека таа вакцинација која што ќе спроведува центрите за јавно здравје добро ќе се одвива, дека ќе покриеме што поголем дел од граѓаните кои што сакаат да добијат вакцината, па и оние кои што по принципи би требало да се вакцинираат, затоа што придобивките од вакцинирањето на тие пациенти би било поголемо отколку да не се вакцинираат. Компликациите кои што ќе се јават после тоа навистина би биле големи. Да се потрудиме да ги избегнеме компликациите, да го превенираме тоа на време. Вакцината која што се нуди од центрите за јавно здравје, пред се треба да им се нуди, рековме, на оние што се ризични групи на граѓани. Првенствено и во прв ред тие треба да се вакцинираат, така, а потоа останува за секој друг кој што може и сака. Значи постои една медицина базирана на докази која што точно кажува како треба да се одвива целиот принцип на вакцинирање, доколку сакате да имате ефикасна заштита од сезонскиот грип на една група население во, еве да кажеме, во државата, според финскиот институт препораката е да се вакцинираат преку 70% од тие ризични групи кои што е можно да заболат од сезонски грип. Компликациите кои што се вуваат како резултат на сезонскиот грип се 4 пати поголеми кај децата, кај возрастните, кај постарите луѓе кои што не се вакцинирани за разлика од оние кои што ќе се вакцинираат. Така да во принцип зборуваме за тоа дека вакцинацијата е пожелна и дека треба да ја практикуваат сите оние кои што спаѓаат во ризични групи. Так. И од година во година се поголеми интересот, се повеќе луѓе се вакцинираат, веројатно оние кои веќе еднаш почнале, почувствувале и виделе дека малку полесно го поминуваат грипот во зимскиот период, па не го пропуштаат моментот кога ќе дојде периодот за вакцинирање повторно да Абсолютно. Се вакцинира. И тука властите, здравствените власти треба да одговорат на тоа барање на граѓаните и да го зголемат обемот на вакцинацијата на граѓаните за да можат навистина што поголем број на граѓани да бидат заштитени од сезонскиот грип. Вакцините кои што се користат за сезонски грип се детерминираат секоја година. Затоа постои стручно детерминирање на типовите и подтиповите на вакцината кои што ви се користат. Во текот на изминатите години сите типови и подтипови кои што беа препорачани од Светската здравствена организација да се користат како типови на вакцина која што се аплицира, беа апсолутно компатибилни со сите типови на подвируси што се јавија кај нас. Така да вакцинацијата апсолутно е пожелна и би требало секој да ја практикува. Така, секогаш е во овој период од годината, бидејќи кога веќе грипот ќе се појави, вакцинирање тогаш не помага и нема, така? И тогаш може или да се вакцинира. Или има и тогаш, меѓутоа тогаш најдобро е сега, така? Да, и значи, тоа е да оно превентивно што велиме, така? Така, да не дозволиме да се јави епидемија, туку да ја превенираме епидемијата. Обично се вакцинирањето почнува сега во овој период од годината, октомври и ноември месец, меѓутоа пикот на број на заболени кои што го имаме од инфлуенца секогаш го очекуваме во јануари, февруари. Така. Доколку навистина имаме пик кој што го имавме како минатата година, и тогаш во периодот на тој пик на инфлуенца може да се прави вакцинација и потребно да се прави вакцинација. Меѓу другото, нели, и оние хигиенско заштитни мерки кои што ги користите, перење на рацете, внимавање што фаќате, како фаќате, како што допирате. Контаминацијата секогаш е преносна преку рацете и тоа треба да биде во приоритет. Проветрувањето е една од работите со кои што треба да се борите против вирусите кои што ви остануваат во вашата затворена просторија. Меѓутоа во склопна за го имате загадувањето, така да малку е проблематично, тука се
преклопува темите, ага, ама не би било пожелно да проветрувате кога имате загаден воздух. Така, така, така. Да. Ви благодарам што ни бевте денеска во отворената програма. Ви благодарам и вас. Да, рековме отворена соработката и оставаме и за понатаму, секогаш кога ќе има за што да се зборува и постојано, нели, овие информации кои што ги пласираме до нашите гледачи, до нашите граѓани, се нешто што оди во прилог на превенцијата комплетно за нашето здравје на сите. Апсолутно, и граѓаните треба да знаат дека секогаш во јавната здравствена установа, здравствен дом Скопје, имаат подадена рака за сите проблеми кои што ќе се јават како резултат на загадувањето. Така. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, следува Метео, потоа вестите во 11 часот, но останете со нас. Отворената програма продолжува и по вестите, ќе имаме интересни гости, интересни содржини.